Господин Дантуровски, денеска подпишувате договор за соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Во која насока ќе се движи овој договор и какво е неговото значење? Па се надеваме дека соработката со Универзитетот Гоце Делчев ќе даде еден голем придонес и за Државната комисија за спречување на корупција, и за Универзитетот, и нашата соработка ќе биде многу плодна. И од аспект на тоа, студентите од Универзитетот да се стекнат со практични искуства во нашата институција, но и нашата институција да помогне во оние делови од универзитетот каде што може со нашите искуства да допринесе да се зголеми знаењата и да се стигне до едно повисоко ниво на свесност во врска со спречување на корупцијата. Дали е пракса Државната комисија да соработува со високото образование и досега? Епа, ова е сега нов чекор на кој го презема Државната комисија за спречување на корупција. Ние веќе имавме неколку проекта каде што почнавме со основните училишта, со средните училишта, а ова е прв чекор сега и прв меморандум за соработка што го исклучуваме со Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Благодарам. Ректоре, во која насока ќе оди соработката со комисијата, претпоставувам најмногу со правниот факултет? Да. Најнапред благодарам на присуството на претседателот на Државната комисија спречување на корупција на Република Македонија и во насока на нашето отварање и поголемо отварање, да кажем, кон институциите на системот, и ова е тој акт каде што нашите студенти треба да можат да соработуваат и додат на пракса во органите на државната управа или пак во оние независни тела што се наоѓаат во државата, така да ние како универзитет сме отворени за сите иницијативи во поглед на тоа да бидеме јавни, да бидеме транспарентни, да покажеме што работиме и како работиме, да сме во согласност со законите во кои работиме. Во таа насока, реков, ова ќе биде интензивна соработка веројатно со правниот факултет најмногу и со студентите од правниот факултет да можат да идат на пракси таму, да видат предметите, да видат што се случува во тоа тело, да видат како се работи во тоа тело, да стекнат практично искуство во телото на нивното знаење. Благодарам.